Господин Мухамед Халили, поранешен амбасадор, ќе поразговараме на меѓународни актуелни теми и она се што се однесува и на нашата држава. Добро утро, ви благодарам што ја прифативте поканата да бидете дел од денешниот утрински брифинг. Добро утро, благодарам на поканата. Господин Халили, ќе почнеме од Соединетите Американски држави. Тие почнаа да прават своевиден притисок за оние кои на некој начин и ги нарушуваат мировните договори на Балканот, па се појави и така наречена црна листа, ставија неколку мина од Бугарија, најавија дека тоа ќе го направат со сите кои работат во спротивност на Охридскиот рамковен договор, на Преспанскиот договор, а вие како совет ја поздравивте оваа одлука. Што значи овој потек на САД? Се, тоа не е така наречена црна листа, бидејќи постоела од 2001 година. Тоа е една мерка што председателите на Соединетите Американски држави ја воспоставиле како извршна наредба уште во 2001 година, кога во нашата земја имавме, за жал, недоразбирања, наречени во конфликт. И од тогаш Соединетите Американски држави ги следат сите напори и сите збиднувања кои веќе се догаѓаат во Западен Балкан, не само во Република Македонија. И соодно на тоа, веќе после владењето на председателот Трамп, кој не беше многу заинтересиран за бидувањата во Балкан, кога се занимаваше со поголеми геополитички и економски теми, како Кина, Кореја, Русија и така натаму, сега новиот избран председател Џо Бајден повторно се враќа во Балканот и со скоро иста идеја како поранешата, но со проширување на списокот на лицата кои работат против демократските процеси во земјите на Западен Балкан, кои работат директно или индиректно, како што се наведува во извршната наредба, против демократските процеси во земјите на Западен Балкан. И ние имавме пред една недела една конкретна забрана за поранешниот премиер и председател на Албанија Сали Бериша, кој со декрет на секретарот за надворешни работи на САД Блинкен беше ставено во таа црна листа, поради тоа што според нивните проценки тој работел против демократските процеси во Албанија и така натаму. Имавме листа на функционери поранешни на Бугарија кои исто така се ставени на црна листа, и за сите овие лица кои работат, како што е наведено во наредбата, против интересите на САД, ќе им се замрзне имотот, после тоа им се забрани влез во територијата на САД, бидејќи работат против
на интересите економски, политички, геополитички на САД. Господин Халили, може ли овој курс на американската политика практично да помогне во влегувањето на Западен Балкан во Унијата со оглед на фактот дека новиот американски председател Бајден најави дека ќе разговара со земите членки на Унијата токму за Западен Балкан? Можеме ли ова да го толкуваме како своевидна помош за влез на Балканот во Европската Унија? Апсолутно, тоа е директна помош за влез на земите на Балкан, кои веќе останали или се во процес на завршување на почетните преговори меѓу владите на овие земји и Европската Унија, или да започне процесот кој е заостанат на пола пат, како што се процесите кои се одвиваат меѓу Црна Гора и Унијата, Србија и Унијата. И тука да се вклопи во овој процес на одење понатамо во евроинтеграциите на Босна и Херцеговина, Косово. Меѓутоа, властите во САД констатирале дека постојат пречки кои го оневозможуваат патот на евроинтеграциите на овие земји, и како пречки од прв степен ги набројуваат сите тие пречки кои доаѓаат од индивидуи, институции, така натаму, во поглед на проширување на корупцијата во повеќе влади во земите во Западен Балкан, како што се наведува наредбата, сегашни и поранешни влади, кај индивидуи кои директно или индиректно работат против демократските процеси, кај индивидуи и асоциации кои го оневозможува тоа, односно ги оневозможуваат имплементацијата на мировни договори кои биле склучени во минатото, и конкретно се наведени Еспанскиот договор, Орискиот рамковен договор, резолуцијата 1244 и други документи, индиректно е споменет и меѓудржавната спогодба, без име конкретно, но со алузија и договорот со Бугарија. Господин И Халили. тоа е еден конкретен прилог на САД, поради тоа што веќе земјите на Западен Балкан тие што се на пат кон евроинтеграциите, како што Република Македонија, Албанија, потоа тие кои застанале на пола пат, Црна Гора и Србија, и тие кои веќе се спремат за пат кон евроинтеграциите, Босна и Херцеговина, Косово, веќе имаат пречки во однос на проширувањето на доменот на корупцијата скоро во сите институции на држави. И токму затоа ова наредба е едно предупредување до сите кои работат против евроинтеграциите, стабилноста на регионот и човековите права, да се опоменат, да одат на прав пат и да ги помогат нивните земји во евроинтеграцијските Ние и Албанија сме следни за влез во Европската Унија или, ќе кажам, први на списокот од Западен Балкан. Вчера премиерот Заев беше на средба кај францускиот председател Макрон. Па дали очекувате сега една посилна поддршка од Франција со оглед на тоа дека пред да ни се случи овој спор со Бугарија,
токму Франција направи една мала пречка привлегувањето, поточно при почетокот, дадавањето датум за почеток на преговорите на Македонија и Албанија со на нивна нова стратегија за проширување. Што значи оваа посета? Како да ја толкуваме? И дали ова значи дека можеме да очекуваме многу посилна поддршка од Франција? Лично сметам дека оваа посета е од голема важност за нашата држава, но и од важност од Република Франција, бидејќи кај нашата јавна сцена, тука политичка, идејата на председателот Макрон, Европската Унија, да направи една реформа во процесот на проширувањето на Унијата, беше пречекана со негативни коментари пред година и пол-две, колку беше тоа. Второ, сметам дека тогаш Макрон не ја погоди целта, излезе со една платформа која значеше дека земјите кои претендираат да бидат идни членки на Унијата треба да направат да длабоки реформи без да спомне и една платформа негова за реформата на Европската Унија. Се гледа дека до сега слабо функционираше Унијата затоа што процесот на општ консензус при донесување на одлуките во Европската Унија беше една и е се уште сериозна пречка за Унијата да оди напред не само кон проширување, туку и кон другите точки, например, донесување на буџет и така натаму. И Макрон, гледајќи дека неговата идеја, иако беше прифатена од сите земји членки, не донесе многу големи придобивки за олеснување на патот од евроинтеграциите и Франција тогаш на некој начин беше изолирана од другите земји членки, но и во тој случај процесот на општ консензус донесе една платформа на Макрон која изгледа дека е подобра, но во сушност со неговата платформа земјите кои претендираат успешно да ги вршат преговорите за земја членка на Унијата ќе имаат многу други потешкоти за тоа што секоја земја членка според досегашниот систем на донесување на одлука може кандидатите членки за Унија да ги блокира во секоја секунда или Европската комисија да ја врати повторно од почеток некоја земја кандидат ако гледа дека не ги исполнила и одредени услови, и ако гледа дека во тие земји, конкретно сега се работи за Република Северна Македонија и Албанија, не е искоренета корупцијата, не владеат човекови права и слободи, и така што овој процес, иако изгледа дека е брз во постапката, во суштина е еден процес кој може да ги одовлекува работите, иницијативите во недоглед. Посебно сега, ако не се реши проблемот со Бугарија, што јас и покрај усилбите на многу земји членки, усилбите сега и на конкретно Макрон, кој се изјасни дека ја поддржи нашата земја во интеграцијскиот пат и заложбите на американскиот председател Бајден некако, иако е можно, апсолутно можно,
сум песимист дека тоа може да биде во јуни, но секако, бидејќи притисокот доаѓа од сите страни, сметам дека, лично сметам, дека ова година, конкретна година, тоа е наредниот самит на европските лидери кон крајот на декември, дефинитивно нашата земја би ја одржала првата меѓувладина конференција со Европската Унија. Иако тоа не е исклучено и сега, ако турнејата на Бајден заврши успешно, а јас сметам дека сите овие притисоци кои доаѓаат од веќе голем број земји членки на Унијата, од председател Макрон и од американскиот председател Джо Бајден, може да донесуваат и конкретни резултати дури и сега, но господин еден Кулини, голем би сакала хендикеп да, е фактот дека во Бугарија има избор. Господин Халили, да го заокружиме нашиот разговор со прашање за нашата политика со Русија. Пред некое време вице-премиерот Николовски беше во економска посета на Санкт Петербург. Во меѓувреме протеравме ни еден руски дипломат, протера они еден наш председателот на собранието беше на посета со некои неговите колеги во Украина. Што покажуваме, каква политика водиме со Русија? Па јасно е дека ние сме се определили за евроинтеграција и американско влијание во нашата земја, затоа што со САД сме склучили договор за одбрана пред многу години и Америка има и своји геополитички интереси, но и ние имаме нашите интереси, бидејќи тоа јака економска сила. И покрај тоа сметам јас лично дека ние треба да одржиме добри економски и други односи со Русија, но треба да внимаваме да тие односи Русија или Кина, бидејќи овие се две веќе економски големи сили, не ги злоупотребуваат нашето гостопринство тука. Тоа што ние сме имале личности кои сме ги прогласиле, конкретно дипломат на Русија, кога го прогласен за персона нон грата, тоа во дипломатијата е обична пракса и не треба да се чудиме. И се очекуваше дека и Русија ќе возврати со една иста таква мерка. И иако според нашите извори рускиот дипломат бил длабоко инволвиран во недозволени активности, но иако знаеме дека и нашиот дипломат немал и што спротивно Венската конвенција може да стори во Русија, бидејќи тие се јаки земји кои имаат јака безбедносна мрежа, а и ние немаме потреба за таква работа, но тоа треба да се сфати како одговор на реципроцитет и ништо друго. И понатаму треба економските и другите дипломатски односи да ги развиеме и со Русија и со Кина, но треба да внимаваме дека нашиот приоритет се добрите односи со земите членки на Европската Унија и САД, Турција и другите земји, затоа што на некој начин нашето стопанство е поврзано со земите членки на Европската Унија, е поврзано со политичко-економско влијание на САД и така. И не треба тоа да го сфатиме како некоја голема штетна појава, затоа што еден наш дипломат
Основ на реципроцитет не навлегувачи во тоа што можела да направи, бидејќи не можела ништо да направи во тој поглед, сен да ја почитува Венската конвенција за дипломатски односи. Господин Мухамед Халили, ви благодарам што одвоивте време утринава да се вклучите во денешниот утрински брифинг. Благодарам на поканата.